Полициски службеници од полициската станица Кавадарци синоќа го лишиле од слобода 35-годишниот П.Н. од Кавадарци затоа што агресивно се однесувал кон лицето М.Ј. 43-годишен од Кавадарци и му упател закани. Лицето е задржано во полициската станица и по цело со документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Е официјалната информација од СВР Велес.